самата полиција, од оноа што го имам како информација, има интерни правила, уредби, кои у суштина одредуваат, т.е. ограничуваат на, за текот на работно време да седат по кафичи. Но, ова е сосема различно ако е на работна задача. Ако тој заради нели следење на одредени лица, процеси и така натаму, дел од работните задачи е и да седне во кафана, да седне во кафич и така натаму, за да ја нели заврши својата работна обврска. Дури и колегите од полиција велат ова е една од дискриминациите која всушност на пример е апликативна врз полицијата. Ти имат изричито правило дека за во текот на работно време недолично е да бидат по кафичи, по кафани, да всушност пијат за време на работа и така натаму. Затоа што да не забораваме, тоа се луѓе кои носат оружје, нели?